Штипските кардиолози спасуваат по три животи дневно. Последниот месец имале речиси 90 интервенции, што во просек значи дека лекарите во сала со пациенти со срцеви проблеми од целиот регион влегуваат најмалку три пати во текот на едно деноноќие. Последниот месец некаде изработивме околу 85 пациенти со селективна дијагностичка коронографија, од нив имаше околу 40% беа со акутен миокарден инфаркт непланирани, внесени итно во сала, што значи некаде во просек работиме три до четири селективно закажани пациенти и плюс сѐ што ќе дојде како акутен инфаркт веднаш го внесуваме во сала, без разлика во кој дел од денот, викенд или празник, влегува во сала. Реалната бројка е помеѓу 35 до 40 стентирања на месец, но во Штипската болница бројот на пациенти месечно е најмалку двоен. Делумно ова е резултат и на натрупаниот број на пациенти на листа на чекање, зашто ангиографот не работеше речиси година и пол. Имаме брза дијагностика на акутниот инфаркт, брзо се транспортира до нашиот центар, каде што овде ги чека спремна екипа за во ангиосала, веднаш се работат истиот момент и се поставуваат на мониторите и перфузорите кои што ги добивме од Телекабел. За кардиолозите да имаат што помалку работа, неопходна е поголема грижа за сопственото здравје и менување на лошите навики. Кои се најголемите причинители за кардиоваскуларните проблеми? Најголемиот причинител за ваквите заболувања е стресот, кој што сѐ уште нема лек за него. А исхраната како број два, три фактор во државата, пошто на Балканот се храниме доста нездраво. Конзумацијата на цигари, кои што 90% од граѓаните на нашата република ги конзумираат, и нормално вродените конгениталните ризик фактори, како што се дијабетот, како што се вродените коронарни болести. Инаку, одделението за ангиографија во Штипската болница е во функција на околу 200.000 пациенти од целиот источен регион.